Во полн ек се подготовките за Бадниковите поворки кои ќе се одржат во недела наутро. Над 150 дечиња од сите возрасти ќе бидат дел од Бадниковите поворки и пеејќи ја вечниот Бог, ќе ја соопштат радосната вест за Христовото раѓање. Се наоѓаме во екот на подготовките на Бадниковите поворки кои оваа година за прв пат се организираат и во нашиот град. Имаме голема заинтересираност, до сега се пријавени околу 150 дечиња, а очекуваме пријавување уште на повеќе. Според она што е предвидено, поворката ќе тргне од овде, од храмот Свети Великомаченик Ѓорги, веднаш по завршувањето на богослужбата, односно на литургијата, значи некаде околу 9:30 до 10 часот, во зависност од како се групираме. И предвидена е следната маршрута, значи од овде до храмот одиме до Стришени, на раскрсницата, од таму се продолжува на улицата Стево Теодосиевски, се до кружниот ток карши ресторанот Два другара. Од таму по улиците Теодосија Паунов и Кеј на Револуцијата се оди до плоштадот и се враќаме преку триаголникот, улица Димитар Влахов, назад до храмот. Сите оние кои што сакаат да учествуваат во Бадниковите поворки, сѐ уште имаат време да се пријават и да се приклучат на поворката, изјави ѓакон Димитар Арсовски. Користам приликата да ги поканам сите кои што не успеале да дојдат на пробите, а сакаат да земат учество во поворката, да дојдат утре овде во помошните простории при храмот посветен на Светиот Великомаченик Ѓорги со почеток во 17 часот, нели, да ги запишеме, да ги евидентираме, за да го знаеме точниот број на дечињата. А граѓаните на општина Кочани да излезат на улиците и заеднички да ги поздрават дечињата и сите заедно да ја слушнат радосната вест. Инаку од недела започнуваат и богослужбите за христијанскиот празник Божик.